Во денешниот дневник на Тавама ќе гледате. Под мотото «Обединети во слободата», Македонија празнува 31 година независност. Староградската охридска песна «Чувар на идентитетот», 70 години ансамбл Билјана. Ексклузивни фотографии од првиот охридски пливачки маратон пред охридската јавност. Пица мајсторот Дејан Трајанов Чеде организира обуки за охриѓани за правење совршена пица наполитана. Министерството за транспорт и врски го менува моделот за субвенционирање нискобуџетни летови. Ги погледнавме кратките најави со дневникот, започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес свежо утро, во текот на денот сончево и топло време со измерени максимални 26 степени Целзиусови, во текот на ноќта кон петок ведро и свежо. Утре над западна, северозападна, централна Европа нестабилно со пообилни врнежи од дожд кои ќе бидат проследени со засилен ветер. Врнежи од дожд на север од Италија и на поголем дел од Балканскиот полуостров, во останатите делови од стариот континент сончево време со локална облачност. Во поголем дел од Балканскиот полуостров во петок времето умерено облачно и нестабилно со побилни врнежи од дожд и грмотевици. Во јужните и југоисточните делови претежно сончево со локална облачност. Максималните дневни температури на Балканот во интервалот од 23 до 31 степен Целзиус. Во Македонија во петок времето претежно сончево со локална облачност, ветровито и релативно топло со умерен југоисточен и југозападен ветар, кој во југозападните и западните делови ќе достигне до брзина до 25 км на час. Минималните температури од 10 до 19, максималните дневни од 24 до 32 степени. Во Охрид во петок времето претежно сончево со локална облачност и топло ќе дува засилен југозападен ветар со брзина и до 25 км на час. Минималната 15, максималната дневна температура 26 степени Целзиусов. Во сабота и недела претежно сончево време со локална облачност, минималната 17, односно 13, максималната дневна температура 27, односно 25. Во понеделник веќе свежо утро, температурата 13. Во текот на денот сончево време со измерени максимални 22 степени Целзиусови. Добредојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од стоте различни дизајни на Swiss Krono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Македонија празнува 31 година од осамостојувањето.
Обединети во слободата е мотото на денешната прослава на годишнината од денот на независноста. Македонија празнува 31 година независност на 8 септември 1991 година на 95% од граѓаните што излегоа на референдумот се изјаснија дека сакаат да живеат во самостојна и независна држава. Денеска под мотото Обединети во слободата со свечени и културни настани во целата држава се одбележува големиот празник. Одбележувањето започна утрово со оддавање почет и положување свежо цвеќе на вечните почивалишта на поранешните председатели на државата Киро Глигоров и Борис Трајковски во алејата на великаните на градските гробишта Бутел. Председателот Стево Пендаровски по повод денот на независноста на свечена церемонија одликува со орден 8 септември четворица македонски спортисти Оливера Наковска-Бикова и Бранимир Јовановски, Шабан Трстена и Дејан Георгиевски. Стрелачката Наковска Бикова е носител на златен медал од Параолимпијадата во Лондон 2012-тата. Стрелачот Јовановски освои злато на Параолимпијадата во Барселона 1992-та. Трстена стана олимписки шампион во борење на Олимпијадата во Лос-Анджелес во 1984-та. И Георгиевски освои сребро во теквондо на последната Олимпијада во Токио. На тешкиот пат по прогласувањето на независноста, Македонија постигна успеси, но приредивме и разочарувања за македонските граѓани, рече председателот Стево Пендаровски на церемонијата. Енергијата честопати ја трошевме во меѓусебни обвинувања и обструкции, а на внатрешен план, најголем предизвик со кој ден денес се соочуваме се длабоките поделби во македонското општество, во нашиот тим. Единството е клучниот предуслов за успех. А за да бидеме поуспешни во надпреварот меѓу народите, мора да го обновиме заедништвото и да ја вратиме свеста не за личниот интерес, туку за општото добро. Македонскиот премиер пак Димитар Ковачевски ќе се обрати вечерва на централната свечена прослава под мотото Обединети во слободата, во чии рамки е предвидена богата музичка и културна програма за граѓаните, а на која ќе присуствуваат и представници на дипломатскиот кор, стопанственици, представници на граѓански организации и други. Градоначалникот Кирил Пецаков до граѓаните на Охрид упати честитка по повод денот на независноста на Република Македонија. 31 година во историски контекст, краток период за една држава, но доволно долг за да ја потврдиме нашата цврста определба за демократска и просперитетна Македонија. За жал, после 31 година, ние како македонци повторно сме исправени пред предизвик кој треба и мора да го совладаме за да го зачуваме нашиот национален и идентитетски корен. Овој ден, сигурен сум, ќе не обедини сите во вечниот стремеж за подобра Македонија. Уверен сум дека граѓаните на Охрид, како непресушен вруток на македонската историја, култура и духовност, ќе го дадат својот несебичен придонес за просперитетна иднина на сите граѓани. Да ни е среќен и вековит празникот, стои во честитката на градоначалникот Пецаков. Староградската Охридска песна «Седум децени и чувар на македонскиот идентитет» во предвечерието на 8 септември во Катедралната црква Света Софија во Охрид синоќа се одржа традиционална Охридска визита и концерт на ансамблот Билјана. Седум децени и низ охридските сокаци одекнуваат звуците на староградската песна од познатиот ансамбл Билјана. Легендарните Билјана платно Белеше, мелодиите за убавиците Деспина, Фрусина, Антица и уште безброј други песни истргани од душата на народот, денес се важен дел од македонската култура и историја, чувар на нашиот идентитет. 70 годишнината од формирањето на ансамблот, творец на староградскиот мелос, врзана со државниот празник 8 септември, беше одбележана синоќа со охридска визита и концерт во предворието на Катедралната Света Софија. Денес оваа традиција, верно ја продолжуваат 9 млади и талентирани луѓе. Трудиме да зачуваме, да воздигнеме, да ја, како да кажам, да направиме поблиска до публиката оваа песна. Идејата, баш како што кажавте, значи, за продолжување на таа традиција, не натера вака млади луѓе се собереме и да вежбаме, односно да направиме нешто што ќе остане за идните генерации и ние, како и нашите претходници.
Охридската визита како културен настан е нераскинлив дел од животот и традицијата на Охријани. Гледаме да станиме на корените, да се прикаже Охридската визита како еден животен настан во тоа време, бидејќи во тоа време немало социјални мрежи, немало YouTube, немало Facebook. Луѓето се наоѓале, разговарале, се среќавале баш на Охридската визита како настан. И интересно е што Охридската визита како настан е може би уникатна во држава, затоа што ние го викаме именден, односно визита, и се прави за одреден член на фамилијата кога сите роднини пријатели присуствуваат таму и е еден начин на дружење. Групата која ги негувала староградските песни во минатото била составена од непрофесионални музичари кои свиреле како влюбени во музиката, компонирале и пееле до полноќ, а рано наутро биле на своите работни места. Староградската песна живее, затоа е доказ по младокот на ансамблот Билјана. Тие продолжуваат мисијата на охридските трубадури. Ексклузивни фотографии од првиот Охридски пливачки маратон ќе бидат изложени пред охридската јавност. Фотографиите датираат од 1959 година и се изложуваат за прв пат. Дел се од богатата фотографска документација на познатиот охридски фотограф Коста Андоновски, а денес оставштина во историскиот архив од Охрид. Се организира изложба од стари фотографии од почетоците на одржување на Охридскиот пливачки маратон. Изложбата содржи фотографии кои за прв пат се презентираат во јавност, а ќе се постави на долна порта на площадот Табана. Ова е начин за подсетување на охридските маратонски звезди и традицијата на одржување на маратонот, информира историчарот Славчо Новески од историски архив Охрид. Вечерва посетителите ќе имаат прилика да ги за прв пат да ги прегледаат фотографиите од маратонот, одржан 1959 година на релација Свети Наум Охрид. Ќе има отприлика 30 на фотографии кои што ќе бидат изложени во 6 витрини и материјалот во главно ги содржи на конкурентите на самиот маратон, околината и самото препливување на езерото. Фотографиите датираат од крајот на 50-тите години од минатиот век. Моментите за паметење се направени од познатиот охридски фотограф Коста Андоновски. Неговата богата фотографска архива сега е оставштина на историскиот архив Охрид, која подготви вечерашната изложба. Тој фонд изобилува со мноштво од фотографии од најразлични сфери, значи од политичкиот, од културниот живот во градот, од домашни веселби кој што бил ангажиран да документира. Исто така има и само изработени рекламни материјали кои што сам ги продуцирал. Од сите тие фотографии ние извлековме, како што реков, 30-тина слики кои што најдобро го представуваат моментот на и денот на препливување на езерото. Деновиве изложбата со фотографии од Табана ќе биде поместена и на други локации. Една од локациите се просториите на Центрот за култура Григор Перличев. Во пресрет на одржувањето на годинешното 35-то издание на Охридскиот пливачки маратон, кој ќе се одржи во сабота на 10 септември, Општина Охрид организира бројни манифестации со кои се враќа сјајот на Охридскиот пливачки маратон. Краток курс за изработка на пица наполетана со квалитетно тесто во домашни услови. Организира пица мајсторот Дејан Трајанов Чеде. Обуките ќе започнат со реализација од предстојната недела, а групите ќе бидат составени од 5 до 6 лица. Обука за подготвување пица наполетана ќе организира пица мајсторот Дејан Трајанов Чеде. Краткиот курс за тоа како дома да си подготвите совршена воздушеста наполетана, Трајанов ќе го води заедно со својот соработник, пица мајсторот Мартин Александров. Ќе се работи исклучиво рачно, тестото го месиме рачно, брашна ќе употребуваме, брашна кои се достапни во сите маркети тука, што се достапни за секоја доматинка. Претежно овој курс или така евент би бил наменет за домакинките или за луѓето кои сака да научат да прават добра пица во домашни услови.
Доколку можете во два дена да издвоите по 2 часа од своето слободно време, пицамајсторите Дејан и Мартин ќе ве научат да подготвите пица со високо квалитетно тесто, со висока хидратација, која се разликува од она која сте навикнале да ја правите досега или која може да се најде во поголем дел од пицериите. Разликата е во изработката на тестото, во по висока хидратација, има ферменти, тоа се бига и полиш кои што ние ги комбинираме. Исто така и многу е битна и ферментацијата на тестото. Подолго време да остои тестото за да се добие тој резултат, тестото да биде воздушесто, да има структура. Нормално литература ќе употребуваме од врвниот италијански маестро Давиде Чивитело, кој сум во контакт нонстоп со него. Ќе употребуваме два методи за печење на пицата. Значи ќе употребуваме италијанскиот метод, методо комбо, кој е комбиниран. Метод се првиот, пицата се пече во тава на оган или на грејно тело и потоа го ставаме во печка што повисоко од огреачот. Тоа е метод комбиниран или методо комбо. И вториот начин е со вметнување на камена плоча во шпоретот. Трајано веќе 5 години ги усовршува техниките и тајните на подготвување пица, а своите вештини ги покажува на многу надпревари. Изминативе месеци, по учеството на светското првенство во Рим, ја представуваше Македонија и на меѓународен надпревар во Ниш. Трајанов го освои пехарот за апсолутен победник, златен медал во изработка на пица и сребрен медал за изработка на домашна паста во конкуренција од 60 на учесници. Искуството е големо, запознавав многу луѓе кои се во ова бранша, а се од тука од Балканот и контактираме нонстоп, разменуваме мисли, разменуваме рецепти, разменуваме слики, секојдневно сме, што се вели, онлайн на социјалните мрежи, се оценуваме самите, се критикуваме. Неговиот колега Мартин Александров минатата година беше апсолутен победник на меѓународниот надпревар. Доколку сакате да ги научите тајните на изработка на пица од овие наградувани мајстори на пицата, побарајте ги на социјалните мрежи и пријавете се. Обуките или краткиот курс ќе започна со реализација од предстојнава недела и ќе се одржуваат во барот Егоист. Групите ќе бидат составени од 5 до 6 лица. Партиципацијата од 1000 денари е наменета за покривање на трошоците за изработка на пиците, а знаењето и дружењето се бесплатни. Заврши меѓународната уметничка колонија Трпејца 2022. На петтата поред колонија во живописната Трпејца твореа уметниците Майкл Клос од Канада, Владислав Богичевич од Србија, Петри Длараку од Албанија, Елена Дјурдиновска, Наташа Поповска Карче, Хаваре Цепи и Дјоко Симјановски, сите од Охрид. За 4 дена уметниците им ги отворија тајните на уметноста на учениците од подрачното основно училиште Наум Охридски, а имаа средба и со трпејчани и туристи, кои овие септемвриски денови се на одмор во селото. На завршниот дел од колонијата, на дружба со уметниците беа и представници на локалниот клуб Деници од Охрид, Марија Поповска и Марија Филева Стоев. На завршната средба присуствува и веле директорката на основното училиште Наум Охридски од Пештани Валентина Рубановска и оделенската наставничка Ана Пупиновска Стојковска. Уметниците изразија идеја, дел од веќе етаблираната колекција на слики од петте издание на колонијата, наскоро да ги видат и граѓаните на Охрид, Поградец и Ниш. Колонијата е во организација на Сдруженијето за Трпејца со љубов и по традиција е под покровителство на Општина Охрид. Министерството за транспорт и врски подготви нова уредба за субвенционирање нискобуџетни летови според правилата за државна помош на Европската Унија. Со уредбата која веќе е доставена до владата ќе се воспостави нов модел за распределба на финансиска подршка за авиолинии, информира во интервју за МИА министерот за транспорт и врски Благој Бочварски.
ќе може да се вклучат што е можно повеќе оператори и да не се врзуваме само за еден. Исто така го ограничуваме интензитетот на субвенционирање, како што налага и бара Европската комисија, се со цел да овозможиме што повеќе дестинации за граѓаните и да го развиеме авиосообраќајот, вели Бочварски. Тој очекува јавниот меѓународен повик да биде објавен во текот на есента и на него да се пријават поголем број заинтересирани компании. Предност ќе имаат авиокомпаниите кои ќе понудат поголеми воздухоплови, директни линии до поголеми аеродроми и повеќе летови неделно. Во договорот ќе стои дека операторот ќе треба да ги обслужува линиите и по истекот на договорниот рок за период колку што добивал државна поддршка. Во продолжение вестите на светските новински агенции. Бројот на загинати во земјотресот со јачина од 6,8 степени по Рихтер, кој ја погоди југозападната кинеска провинција Сечуан, се искачи на 82. Во земјотресот од пред некој ден најсилен кој ја погодил покрајината од 2017, повеќе од 270 лица се повредени, а 35 се водат како исчезнати, објавија кинеските медиуми. Властите повторно ги отворија патиштата до епицентарот на земјотресот во Лудинг, наведува британска агенција. Овој град во средата го погоди нов земјотрес со јачина од 2,9 степени по Рихтер. Силен земјотрес го погоди Сечуан во понеделникот попладне со епицентар длабоко во планинскиот регион во западниот дел на провинцијата. Епицентарот бил во градот Лудинг на длабочина од 16 км, 180 км југозападно Ченгду, главниот град на покраината. Земјотресот бил почувствуван и во провинциите Шангси и Гуйжоу, оддалечени стотици километри. Во последните децении најразорниот земјотрес во Сечуан и во Кина беше во 2008 година, кога во земјотрес со јачина од 8 степени по Рихтер загинаа 70.000 лица, наведува британска агенција. Руски Газпром објави видео во кој се заканува на Европа со недостиг на газ оваа зима, пренесуваат медиумите во регионот. Видеото кој кружи на социјалните мрежи, анализираат медиумите, покажува како работник го исклучува снабдувањето со газ, а барометарот покажува дека притисокот паѓа на нула. Снимките, стои во написите, се придружени со руската песна Winter Will Be Long, која ја содржи репликата «Види преку реката, есента тивко умира, а зимата ќе биде долга, само самрак и снег». Автор на песната е познатиот руски поет Јури Визбор, а верзијата која се појавува во спотот ја пее неговата внука Варвара Визбор, наведуваат агенциите. Видеото вклучува и снимки од Брисел, Берлин, Париз и Лондон под снег и мраз, како и знамења на Европската Унија. Видеото според написите било објавено на 5 септември. Според портпаролот на Кремљ Дмитри Песков, западните санкции се единствената причина за целосно прекинување на снабдувањето и затварање на газоводот Северен Тек 1. Председателката на Европската комисија Урсула фон дер Лајн на крајот на август потврди дека складиштата за газ во Европската Унија се полни 80%, што е подобро од очекуваното. Вториот осомничен за одамнешното масовно убиство со нож во канадската провинција Саскачеван почина откако беше убиен од полицијата. 32-годишниот Майлс Сандерсон имал повреди откако бил фатен по барканица на автопати подоцна починал. Полицијата не изнесе други детали, но едно официјално лице откри дека Сандерсон починал од повреди кои самиот си ги нанел. 10 жртви остануваат во болница, од кои 3 во критична состојба по напад во кој се убиени 10 ранети, 19 лица. Дел од жртвите, како и двајца нападачи, живееле во домородната заедница James Smith Cree Nation. Делот на вториот нападач, Демиен Сандерсон, беше пронајден во понеделникот и полицијата верува дека неговиот брат го убил. Обединетите нации објавија извештај во кој се тврди дека серија кризи без преседан, особено пандемијата на коронавирусот, го вратија човечкиот напредок 5 години на назад. Покрај тоа се вели дека поттикнат и глобален бран на неизвестност, програмата за развој на Обединетите нации UNDP објави дека за прв пат откако е создадена пред повеќе од 30 години индексот на човечки развој или мерка за очекуван животен век, нивоа на образование и животен стандард опаѓа 2 последователни години во 2020 и 2021. Индексот на човечки развој постојано растел со децении, но почнал да опаѓа во 2020 година и продолжил да опаѓа во 2021, со што се сменил напредокот од претходните 5 години. Падот е глобален и погодува повеќе од 90% од земјите во светот, покажуваат истражувањата. Швајцарија, Норвешка и Исланд ги задржаа своите места на врвот на листата, а Јужен Судан, Чад и Нигер се на самото дно. Ова е сега првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за довербата. Пријатно!